Почитувани добар ден и добро ни дојдовте во отвореното студио на Радио Пела, програмата Радио што се гледа. Втор пат на теми од нашето обкружување за белешки прашања и коментари ќе дискутираме со градоначалникот на Општина Прилеп, господинот Борче Гавчевски. Првиот пат беше непосредно по изборот за градоначалник, а сега еве по две години да чуеме што во овие две години се сработило, но секако и да дознаеме што се планира за наредната година, бидејќи ни останува практично уште месеци и пол до завршувањето на оваа тековна година. Уште еднаш, добре ни дојдовте во студиото, се надевам дека оние прашања кои што ги имаме планирано за дискусија, ќе ги офатиме сите, но ако не, тогаш ќе имаме повод за уште еден разговор до крајот на годинава. Добре ни дојдовте. Прво да ви се заблагодарам за поканата да гостувам во вашата радио емисија Радио Пела. Се надевам дека отсутството во овие две години не значеше дека немам обврска да го пренесам сиот овај товар во овие две години кои што го понесовме, но и обврска, задоволувачки обврска, се со цел граѓаните да ги уживаат барањата, односно до сите оние ветувања кои што ние ги имавме во предизборната кампања. Започнуваме со градежната офанзива, односно со инфраструктурата и едно од најгорливите прашања кое што во моментов се зборува кај прилепчани, се реагира, има забелешки, па дури имаше и одредена кампања, би рекла дека ќе има и тужби колективни и до општината и до централната власт во однос на изградбата на улицата, реконструкцијата на улицата Леце Котески. Улица која што започна да се гради јуни оваа година, но треба да заврши дури април наредната година. Навистина е голема штета по однос на бизнисите, по однос на луѓето кои што патуваат секојдневно, а верувам дека реагираат и градоначалниците од општините Крушево и од Долнени, бидејќи е единствена улица излез и влез во градот Прилеп од страната на Крушево. Зошто се дозволи 10 месеци да се реконструира оваа улица и кои се вашите последни сознанија во смисла на тоа ќе се санирали барем еден дел од улицата за да може пред почетокот на зимава да можеме да поминуваме нормално и како граѓани на 21. век? Изградба на патна инфраструктура и одржувањето на таа сообраќајна инфраструктура е битен сегмент за нормално живење во секој град, а конкретно за нашиот град која зборуваме, за Прилеп, навистина е од огромно значење. Конкретно за ова прашање, влезот на во Прилеп од страна на Крушево и Кривогаштани, улицата Леце Котески, припаѓа обврска за изведување од Министерството за транспорт и врски. Локалната самоуправа го изготвува проектот и потоа го даваме до Министерството. Со помош на Светска банка, која што го финансира, али под ингеренција е цело време на Министерството за транспорт и врски. Значи, замајувањето на нашите граѓани дека општината е одговорна, односно локалната самоуправа, не држи место, и покрај тоа што навистина динамиката и темпото за изработување на и завршување на тој проект е од огромно значење. Тука посебно без разлика дали во пазарни денови имаме прегуст сообраќај влез на земјоделски производи кои што ги носат граѓаните од тие места кои што вегетираат према Крушево, но исто така таа улица е богата со излези на индустријски објекти, односно и бизнис секторот има интерес што побрзо да се изгради таа улица. Но за жал тие 10 месеци динамиката која што се покажа дека го кочи сообраќајот и го зголемува незадоволството на нашите граѓани кој што кулминира со негативни изјави, пресови кои што упорно се обидував да ја докажувам дека вината не е на градот. Јас и 2-3 пати директно во Министерство за транспорт и врски интервенирав во интерес да биде изградена што побрзо. Имавме кочница и во одобрувањето и на сообраќајниот режим, кој што исто така сообраќајниот инспекторат од Битола ни доцнеше, ни го коригираше, ни го изменуваше и сето тоа го пролонгира и стартот
на започнување на реконструкција на таа улица, но и еве гледаме дека и динамиката е успорена. За разлика, за во паралела која би правил, нашиот капитален проект кој што е во програмата на локалната самоуправа, рехабилитација на улиците во градот, каде што за 5-6 месеци ние веќе, ние изведувачот, е обврзан и успеа да асфалтира, да рехабилитира 12 некаде километри или околу 40 улици и веќе е во завршна фаза, каде што навистина солидна бројка на улици би биле комплетно рехабилитирани, околу 60 очекуваме. Се разбира, оние мапирани улици кои што имаат приоритет, кои што треба се обноват и кои што навистина сообраќајот ќе го до некаде ќе биде побезбеден, побрз и достапен, се разбира, за корисниците на нашите граѓани. Дали се оди според планот за санација на улиците во градот, она што напоменавте дека планирани беа 60 улици до крајот на градежната сезона, дали ќе се таса да се задржи до тој план градежната функција? Беа земени од страна на надзорот дополнителни денови кои што има право изведувачот да ги користи во оние денови на портокалова фаза или пак дождливи денови. До крајот на, односно почетокот на декември, треба комплет да ги заврши санациите на овие улици. И уште еднаш прашање за лице Котески, какви се вашите последни информации? Дали ќе се забрза реконструкцијата за да може да се очекува, како што реков, до крајот на градежната офанзива, барем да може да се поминува нормално по оваа улица? После нашето инсистирање, знаете дека јас дори имав прес, бидејќи ветувањата беа во најскоро време дека ќе се заврши, но зимските месеци, па знаете дека и условиите кога асфалтните бази не би работеле, е предмет на сумневање дали ќе се заврши до јануари-февруари, без разлика што важечкиот договор е до април. Значи, сепак во интерес на нашите граѓани е што побрзо, да не речам пред зимските месеци, веќе да биде завршена. Барем асфалтната структура на сопреченицата. Овај проект опфаќа и велосипедска и пешачка патека и канделабри, односно ново осветлување, се она што е необходно потребно за еден модерен, современ булеварски влез во градот. Второто прашање спрема она што приоритетно е во овој разговор, би било за детската градинка во населбата Точила, но јас би преминала на една тема која што е од суштинско значење, а тоа е образованието. Во Прилеп, вие како локална власт, навистина изминатиот период пред почетокот на учебната година, а и еве за време на учебната година, сведоци сме дека се реализираат проекти за подобрување на условите на работа на наставничкиот кадар и на учениците во основните и во средните училишта. Има ли проекти кои што се реализираат тековно и што е план за до крајот на годинава за подобрување на условите во училиштата? Посебен акцент локалната самоуправа обрана на образованието. Повеќе од 50 милиони денари се направени инвестирања за реализирање на проекти, не речиси, него сигурно во секое основно и средно училиште. Во однос на инфраструктурата, оплеменување со хортикултура, двор, сали, школски, училници, кабинети, значи сите проекти кои што ги имаја и секоја чест, односно благодарност до директорите, раководителите на тие училишта, каде што успешно ги реализираат тие проекти, значи навистина им честитаме, се во интерес квалитетна настава, квалитетно држење на наставата, но во исто време потполно задоволство на учениците да пројават интерес и се разбира да бидат потенцијален иден кадар. Да извадиме навистина квалитетни ученици кои што градот и ги заслужува и која би се вратиле со веќе реализирана висока школа, односно високо образование, се разбира да најдат место да го продолжат работењето во нашиот град.
Оно што опозицијата обвинува е дека тие средства кои што се за подобрување на условите во училиштата, најголемиот дел биле наводно според нив од централната власт. Колку локалната власт вложува, колку централната преку блок дотации, дали е воопшто важно тоа, но обвинувањата се тие. Обврската да има блок дотации е задолжителна. Значи, тие се сепак средства од граѓаните кои што ги издвојувале со даноци и на било кои други начини. Во образованието неминовно вложува и локалната самоуправа, него обврска и на Министерството, односно на централната власт. И кој како ќе ги искористи, тоа е менеджерската способност и на локалната самоуправа, но и на, како што реков, на директорите. Значи, заслугата припаѓа конкретно на градот за доброто менеджирање и да ги вложи на вистинско место средствата. Од најмалата возраст, повторно да се вратиме на прашањето на градинката, кај што ние за жал ја затекнавме во почетна фаза, со делумно промашен проект, кој што беше нецелосен, трпеше коригирање, трпеше измена во текот на градењето, тоа сето го пролонгира и времето на завршување на градењето на градинката, потоа не беше обезбеден ни проект за обезбедување на дворот на градинката, значи немаше ни ограда, имаше моменти кога беа натрешно промашени преградни зидови, изработка несоодветни, да, висина на штекери, да не одам во детали, кој што навистина одземаше време, а сето тоа незадоволство граѓаните го чувствуваа, го трпеа, бидејќи само во таа градинка треба да започнат 250 дечиња да обавуваат престој, изгрижени, така. Тоа е само една од градинките кои што ние имаме во една перспектива, односно во наредната година се работи проект за уште една градинка, значи уште капацитет од 500 дечиња кои што по некоја наша анализа се потребни за овој град. Значи, практично се околу 500 деца кои што се на листа на чекање, да, за да можат да бидат згрижени во детските градинки наша иднина во Прилеп. Дали има некакви најави и какви се според вас плановите, бидејќи морате да бидете и во координација со Министерството за труд и социјална политика во однос на пуштањето во употреба на детската градинка во населбата Точила? Има ли можност да биде пуштена во текот на оваа година, бидејќи рековно останува уште месец и половина, или пак тоа ќе се пролонгира за наредната година? Рековме, треба да се решат одредени технички проблеми, градежни проблеми, но исто така се работи и за вработување кои што ќе бидат во новата градинка. Дали тоа се нови или пак разни преместувања од другите детски градинки од Општина Прилеп? Конкретно, вчера добив информација дека на мејл е пристигнато кај директорот на јавната установа детски градинки, дека конечно од информатичко општество, од Министерството за информатичко општество, каде што е дадено одобрување, но сепак сега се тоа е во лабиринтите на таа администрација да се обезбедат, односно да се даде согласност за вработување во едној, значи, блок дотации, кој што ние како град го имаме тој капацитет, но сепак е со одобрување на Министерството за труд и социјала. А техничкиот прием веќе ние го имаме со последните остранувања на забелешките од надзорот, ние комплет ја имаме реализирано изградбата, мислам, на градинката. И веќе оваа недела ќе имаме и технички прием. Но до крајот на годината, реално дека сепак постојат огромни шанси да се пушти во употреба. Оно што е важно е секако и енергетската криза, и економската криза во која што сме во моментов поврзано пост-ковид, но граѓаните реагираат дека има потреба од разни дотации од ваша страна и помош како локална власт во областа на социјалната сфера. Општина Прилеп има неколку проекти кои што тековно ги обавува во смисла на помош, а тоа е, јас ќе напоменам, бидејќи
Непосредно еве пред две недели беше тука директорот на јавното предпријатие за просторно и урбанистичко планирање и напомена дека се во тек на издавање на картички за бесплатно користење на јавниот градски превоз за пензионерите. Но не е само тоа. Вие субвенционирате како локална власт, како општина Прилеп и студенти, а воедно се реализира и проектот за бесплатен оброк за првачињата во градот. И тука има забелешки во смисла на тоа зошто само за првачињата, кога и останатите деца им треба храна во оваа криза во која што сме, но ајде да проговориме во тој контекст. Локалната власт, вие како градоначалник, колку внимание посветувате на социјалниот момент во локалната заедница и што до сега е реализирано во тој контекст и што треба да се реализира по барање на граѓаните за одредена помош? Да, да бидеме искрени, локалната самоуправа навистина посветува големо внимание за социјалата, односно за моментот каде што граѓаните го чувствуваат ја чувствуваат кризата, која што потекнуваше од минатата година, енергетска, која ја наречиме, макар да и поскапе и горивото, кој што се одрази на нашите јавни предпријатија, кои што обавуваат хигиена, јавен превоз и многу моменти, каде што струјата, конкретно за струјата, се одрази во нивното работење, обезбедување на средства или прикажување на успешност во работењето. И нашето предпријатие Енергоприлеп, точно заради тоа беше подготвено да го прифати тој предизвик и успешно менаџиравме само 2-3 месеци со тоа што јавното бројлата на јавното осветлување им беа предадени нив, но со одлука на влада сето тоа прекина како еден вид на забрана на вршење на таква дејност, во кој период ние успеавме и да заштедиме околу 10 милиони денари. И тоа како важни, како за локалната самоуправа, така и за граѓаните, се разбира. Во однос на посветување внимание на дечињата, рековте дека за прв пат на првачињата им дадовме можност да имаат оброк на училиште за 664 првачиња, што не значи дека во иднина планираме да бидат опфатени и до пет одделение, значи ќе се проширува. Сигурно. Тоа е само една категорија каде што ја покриваме и покажуваме дека излегуваме во пресред не само на социјалните случаи, туку и на родителите кои што одвојуваат средства за оброк, конкретно за дечињата. Значи, сигурно се згрижени во училиштата, но и внимание за здрава храна посветивме. Исто така и за категоријата, односно за новородените дечиња во нашиот град, кои што одвоивме некаде повеќе од 3-3,5 милиони денари, каде што секој новороденче добива по 6.000 денари. Тоа навистина е од помош, може би е мала, но сепак значајна за еден радосен момент во нивното семејство, барем да му помогнеме во одгледувањето на тие наши млади прилепчани, да ги кажам. Во однос на студентите, тоа беше непосредно проект кој што се реализира. Има ли интерес кај студентите за добивање на субвенции од страна на општината, односно стипендии во таа смисла, да, бидејќи тие пак младите луѓени се потребни да ни се вратат тука повторно? Точно, конкретно вложуваме и во нашите идни студенти, оние кои што изразија желба своето високо образование да го продолжат на нашиот економски факултет во Прилеп, им дадовме можност да се пријават за стипендии кои што одвоивме за 20 студенти, кои што исто така ги поделивме во две категории, навистина успешни, односно одлични, кои што пројавиле, односно освоиле и награди и висок процент, односно на успех со оценки, така и за ранливи категории на семејства, студенти кои што потекнуваат од такви семејства,
и се покажа дека постои интерес и покрај тоа што повторно ќе кажам дека и обштествено одговорни компании истото го понудија се со цел да ги прво да ги стимулираме студентите да студираат на нашиот факултет, а потоа и да ги прифатиме и во нашите институции, фирми, фабрики и така. Градоначалник, да продолжиме со разговорот, јас повторно ќе ве навратам на енергетската криза, бидејќи таа е нешто што се рефлектира во сите наши животи, но и врз работата, како што и сами рековте, врз работата на јавните комунални предпријатија. Граѓаните реагираат дека Прилеп има проблем со чистотата, јавната чистота на изградот. Исто така реагираат дека има проблем со кучињата, скитници. Од друга страна пак, јавното комунално предпријатие, водовод и канализација наоѓа начини како да ја реши таа енергетска криза во смисла на користење на биогориво од отпадните води кои што се слеваат преку прочистителната станица. Прашањето ми е, според вас, дали Прилеп се уште го држи епитетот на најчист град во државата, за тоа добине ли признание, но како се справуваме како град, како локална заедница, како општина, со предизвиците поврзани со енергетската криза, менаджирање на јавните комунални предпријатија и што како локална власт, вие, како градоначалник и општина, преземате да се надминат тие предизвици. Еве, последно беше, нели, јавното комунално предпријатие Комуналец доби одреден камион, превозно средство за транспортирање на кучињата скитници. Губиме од буџетот одредени средства за справување со проблемите кои што ги предизвикуваат кучињата скитници. Како ќе ги решаваме овие проблеми и како ќе менаджираме со овие предизвици како локална власт? Да, енергетската и економска криза ги зафати нашите јавни предпријатија и една од задачите кои што си ја поставивме беше и како да се справиме со тоа што веднаш пристапија тие јавни предпријатија со изработка на проекти и елаборати за користење на електрична енергија од обновливи извори за струја. Така да конкретно успеавме и да реализираме еден проект преку Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион, се разбира, преку Бирото за регионален развој, со што на покривот на Домот за стари лица Киро Крстевски Платник веќе е во фаза изработка и на поставување фотоволтаици, но во еден систем каде што и може да се произведи, односно да се загрее вода, се во интерес на користење на тоа во за потребите на старскиот дом. Значи две намени: производство за струја и топлење на вода за помош на за потребите на кујната, обезбедување, да речам, хигиена, лична хигиена. Така да тоа е само еден пример каде што на секој во секое јавно предпријатие или институција водиме сметка да се искористи кровната површина за производство, со тоа би ги намалиле и издатоците за електрична енергија. Истото се работи проект на прочистителната станица на водовод и канализација предпријатието. Конкретно еве рековме дека обезбедуваме на со тие проекти кои што ги представивме, прво ги презентиравме пред јавноста дека на вистина се нужно потребни, тоа е и обезбедување на една цистерна во јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп за вода, која што и тоа како ни беше потребна и за одржување на хигиената на улиците, доставување на вода, се ја искористивме таа цистерна и во сезоната на пожари, каде што имавме дополнителни потреби од вода за гаснење. Исто така, тоа комунално предпријатие обезбедивме и возило за згрижување на кучињата скитници, кој што ние имаме прифатилиште за такви бездомни кучиња, но квалитетниот
момент, односно квалитетот, сите услови кои што ги исполнува тоа возило, со обезбедување на клима, преградни, кафези, значи еден сигурен начин за транспортирање на заловеното куче до нашето прифатилиште, каде што потоа се третираат и од болести, се разбира, некои се стерилизираат, за да нема зголемување на бројот на такви кучиња, изгрижување. Дури ние се нудиме и да, доколку се пројави интерес некој да вдоми такво бездомно куче, ние се разбира дека ги имаме сите услови да, да им обезбедиме еден хуман начин на, на сгрижување на тие Јасно. Куче. Кога сме кај користењето на можностите кои што ние како територија, како општина, да речеме, а тоа е сонцето, користење на обновлив извор на енергија, има ли интерес за поставување на фотоволтаични централи до вас како општина, до вас како градоначалник? Колку можеме тоа да го искористиме, бидејќи рековме спреувањето со енергетската криза ќе ни одговори на низа прашања, а пред се ќе заштедеме на средства, тоа се наши лични средства, тоа значи и од буџетот. Има ли интерес од страна на бизнис секторот за поставување на такви фотоволтаични централи? Да, постои голем интерес, посебно после поскапувањата на берзата за електрична енергија. Речиси сите компанија, односно бизнис сектор, понудија барања за инсталирање на такви фотоволтаици на нивните како кровни површини, некои имаат и на земјени површини. Го спазуваме рокот најбрзо да одговориме ние како локална самоуправа, се разбира во нашата администрација делот кој што го зафаќа да ги поминат, односно да ги исполнат барањата, но исто така треба да, да спомниме дека сепак се земени во обзир они, значи, во градската урбана средина, тоа ги користи дури и потребите за изградба на такви фотоволтаици, поточно панели, и на објектите кои што ги има, како општината, така и некои делови од, од правните субјекти, но надвор од градската површина, мислам, од градската средина, има услови кои што треба да се запазат. Тоа значи, кога се пренаменува од земјоделско во градешно земјиште, на четврта категорија, тогаш се навистина лесно исполниви тие услови. А селективноста и барањата некој знаат да бидат повеќе од, од нормите кои што треба да бидат исполнети. Значи, се она што локалната самоуправа може да излези во пресред до одобрување за изградба на такви фотоволтаици, излегла во најскоро време, за разлика од, од некој период кога та, тие лавиринти на, на администрацијата биле големи. Градоначалник, навистина има многу теми за разговор. Не офативме култура, не офативме спорт, спортски сали, градски стадион, спортски клубови, но тоа ќе биде во наредното интервју, кога верувам дека ќе ги вклучиме и нашите гледачи и слушатели на отворената програма Радио што се гледа. Пред крајот на овој разговор, последното прашање би било какви се плановите за наредната година, рековме остане уште малку од оваа година, а веќе трговијата се спрема за, за нова година и така натаму за Божик. Јас би ве запрашала кои се вашите развојни планови, проекции, што можат граѓаните да очекуваат за 2024 година од страна на локалната власт и од вас како градоначалник, секако согласно она што сте го ветили како градоначалник при изборот за таа функција. Како што е вашето прашање што би очекувале за 2024-та, јас можам само да кажам и што да очекуваат до крајот на новава година. Значи, во најскоро време започнува и изградбата на кружниот тек на, на булеварот Гоце Делчев, кај Цепенков, кај Марко Цепенков, кој што во континуитет, значи, таа сообраќајница булеварот, ќе го решиме застојот и сите оние аномали кои што навистина граѓаните ги иритира, односно
го забележуваат, посебно во утринските часови кога граѓаните одат на работа или кога заминуваат од работа или кога има енормен сообраќај за време на пазарни денови. Тоа го согледавме и навистина едно од нашите предизборни ветувања е изградба на кружни текови, со што трајно би се решил сообраќајниот застој. Вие знаете, сведоци бевме кога во време на дефект на семафорите неколку денови се чека од изведувачот да го отстрани дефектот, па со тоа ги излучуваме и на ризици, има можности за сообраќајни несреќи, несигурни пешачки премени, сето тоа за да се анулира, пристапивме кон реализирање на такви кружни текови кои што влегоја и во годишната развојна програма за 2024. Меѓу другото, до крајот на календарскава година започнуваме со изградба на уште една спортска сала во дворот на училиштето Блаже Конески. Со тоа покажуваме и докажуваме дека навистина мислиме и за младите, за спортот во доменот во образовниот процес, во услови кога централната власт не ни даде можност да ги искористиме нашите постоечки две сали, кој што рековте ете во некоја наредна емисија па и радио кој што се гледа, можам да потврдам колку максимално се вложивме во барањата како од Агенцијата за стопанисување со деловен и стамбен простор, така и од Агенцијата за млади и спорт, буквално ги молевме да ни остапат барем една сала, каде што нашите спортски клубови можат и да тренираат, но и да имаат надпревари од прва, втора лига, мултифункционални сепак се тие сали, кои што ракометот, кошарката, одбојката, па и боречки дисциплини кои што ги обавуваме во оствари се изведуваат во за жал во спорт во школски сали за себе. Дали бидејќи и ова него спомнавме, а многу е горливо прашање, бидејќи спомнавте до крајот на годината овие проекти ќе почнат да се реализираат и сигурно ќе продолжат во наредната година, ќе се барали решение во текот на оваа година за дополнителен паркинг простор, бидејќи со изградбата на булеварот Гоце Делчев околу 300 паркинг места беа скратени во централното градско подрачје. Да. Тоа најбрзо би го решавале со модуларна катна гаража, која што треба да започне со почетокот на наредната година. Барем за почеток обезбедуваме околу 75 паркинг места. Се работи за една модерна, нова катна гаража. Позади Леоне ете така, како што знаеме да се изразиме со локација. Тоа е едната, а инаку другата, која што ни е во завршна фаза на проектирањето, е помеѓу Обштината и Поштата. Со тоа го растеретуваме под централното градско подрачје од потребата за паркинг места. Со тоа би е заживеале и старата чаршија, која што навистина, за жал, еве да не се изразам грубо, изумира, него спласнува желбата на потенцијалните купци, на граѓаните, да излезат и традиционално да се појават пред дуќаните во старата чарши. Ми останува да ви се заблагодарам на ова интервју, како што рековме, значи се надевам дека до крајот на годинава ќе имаме уште едно и може тоа да биде и со директен контакт на нашите слушатели и гледачи, бидејќи навистина има голем број на прашања од нашите сограѓани. Така што верувам дека ќе ги зачнеме и темите кои што еве денеска не успеавме, бидејќи има навистина голем број на теми, голем број на проекти кои што треба да им бидат дообјаснати на граѓаните, се со интерес да одиме заеднички за подобра прилеп. Јас да ви се заблагодарам и да кажам дека навистина е чест и задоволство да си градоначалник на Општина Прилеп, каде што максимално се вложивме за сепак етапно, но сепак една динамика која што континуирано нешто создаваме, ги острануваме аномалиите кои што не ги затекнале. Граѓаните
се задоволни. Јас го чувствувам тоа и кога излегуваме во градската средина, да речам низ плоштад или по кафичите, гледам дека постои задоволство, динамиката, како што реков, е диктирана од средствата кои што ги имаме одвоено и обезбедено, но сепак да сакам да ги убедам нашите граѓани дека најважното е задоволството да го споделиме заедно. Значи, во комуникација сме секогаш со нив, така и ја градиме и развојната програма во консултација со потребите на секоја целна група од нашиот град. И како што рековте, ние обрнавме големо внимание и на бизнис секторот, бидејќи тоа е за нас основна економска страна каде што може општината да се развива. Значи, локалниот економски развој е зависен од динамиката на развивање на бизнис климата во градот. И конкретно, јас се навратив повторно во годишната развојна програма, каде што воведовме и средување на инфраструктурата, односно изградба на улици низ индустријските комплекси, зони, односно, така е Прилеп 1, исто така и од Крши Жито Прилеп, каде што вегетираат многу објекти или пак слободни парцели кои што ќе пројават интерес некои идни инвеститори или идни бизнисмени да најдат свое место каде што ќе го развијат нивниот бизнис. Јас се надевам дека ќе биде така. Благодарам уште еднаш за разговорот и ве очекуваме следна прилика, со нормално со наша покана, да ни бидете гостин и повторно да проговориме за теми кои што еве денеска ги говориме, но и за тие теми кои што немавме време во рамките на ова интервју да проговориме. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на поканата и се надевам дека ината емисија ќе биде уште по продуктивна.